Додека низ државата детски градинки никнуваат како печурки после дожд, во Кочани една ќе се изгради и таа ќе претставува повеќе проблем отколку придобивка за граѓаните. Иако објектот беше готов пред локалните избори, кога практично беше промовиран како еден од најмодерните во државата, речиси една година подоцна сѐ уште стои празен и на удар на временските неприлики. Основната причина зошто детската градинка не се пушта во употреба е што прво е изграден објектот, а пробивањето и асфалтирањето на пристапниот пат е оставен како втора фаза. Меѓутоа, покрај оваа причина, во последно време сѐ почесто се коментира дека на објектот се евидентирани низа фалинки, па додека не се отстранат, истиот не може да биде предаден во употреба. Неофицијално и невремето и врнежите, токму поради фалинките, предизвикале повеќе оштетување, што ќе бара поправки и други корекции за квалитетно и безбедно функционирање на истиот. Како што стојат работите, на десетина дена пред стартот на учебната година, во рамките на која во градинките се враќаат и дечињата од предшколска возраст, оваа детска градинка нема да може да ги прими планираните 120 деца и да го амортизира сѐ поголемиот притисок од граѓаните кои војна водат за да фатат место во предшколските установи. Сепак, Телевизија Кочани ќе истражи подлабоко за состојбите во градинките, за плановите до кога ќе биде ставена во функција и за тоа кој е одговорен за таа со месеци да стои неупотреблива, особено ако се знае дека од најавата за нејзината изградба досега поминаа 5 години.